Оваа активност е преку Федерација на училишен спорт на Македонија, а инаку изготвена е и програма за забавен училишен спорт, каде што секој месец се планирани по две активности. Инаку е ова втора активност на Општински сојуз на училишен спорт на Куманово. Се планира овој месец да се организираат уште две активности, тоа е возење на ролери и возење сите на велосипед. Значи, сите се под едно име. Првата беше „Колку го сакаме спортот“ активност, втората оваа активност е „Сите заедно сме посилни“, значи, дава можност да ги смешаме децата од сите училишта, да се запознаат учениците, да се запознаат учителките, бидејќи професорите по физичко и здравствено образование повеќе се знаат. Така да сите соработуваме, сите сме една целина, екипно можеме многу повеќе. Од секое училиште имаше по 33 ученика, значи, голема е бројката, околу 180 ученици имаше овдека. Инаку игрите беа на полигон, значи, скокања, шутирања, на секој полигон имаше по еден спорт, колку што приметивте, имаше кошарка, имаше ракомет, имаше фудбал, значи, го приближуваме спортот и до најмалите, каде што во иднина намерата ни е да и за нив организираме некои натпревари,